Трагедијата што ја потресе Струга повторно ја исфрли на површина суровата реалност, дека на крајбрежјето со години владее безредие кое сите го гледаа, а никој не го санкционира. 20-годишно момче го загуби животот по скок од педалинка. Несреќата отвори низа дилеми. Кој дозволи крајбрежјето со години да функционира без јасни правила и контроли? Ден по немилиот настан, струшкиот градоначалник им фрли ракавица на советниците да донесат одлука за забрана на користење на педалинките. Имаме предложено мерка, времена мерка да престанат тие педалинки да функционираат поради тоа што немаат опрема за обезбедување на лицата кои ќе се возат во тие педалинки. Имаме некој план за урбана опрема, колку толку да се менаџира, затоа барам од советот да донесе некоја одлука, поубо, нека полоша одлука него никаква одлука, со тоа да можеме да менаџираме, да знаеме кој управува. И денес крајбрежјето беше преплавено со педалинки. Трагичната смрт на младиот стружанец не е прв ваков случај. Низ годините имало повеќе несреќи и давења, поврзани со користење на педалинки, но прашањето за безбедноста останува без конкретен одговор. Кој ја контролира нивната работа? Дали се почитуваат безбедносните стандарди? Дали некој воопшто води евиденција колку педалинки работат и под кои услови се издаваат? Дополнителен проблем е што педалинките се водат како урбана опрема, а надлежностите околу нивното поставување и користење се нејасни. Години наназад све е узурпирано плажите и плажите немаме ние како општина пристап во тој дел, затоа мислам дека и настанот што се случи, немилиот настан што се случи вчера, доаѓа од ова што веќе години наназад не се менаџира добро со плажите, значи нема ни спасители, нема, поради тоа што све е узурпирано. Струшките плажи со години функционираат без решен правен статус и без легални концесионери. Туристичката сезона започнува, плажите работат, опрема се поставува, услугите се наплаќаат, а системските решенија остануваат заглавени во институционалните лавиринти. Безбедноста на езерото не смее да биде препуштена на случајност, Дециден Ќура.